Доколку ти би бил градоначалник, што попрво би направил овде, во оваа општина? Дали би направил базен или атмосферска канализација? Што е? Атмосферска канализација. Да? Да. Зошто баш тоа? За да може да има атмосфера. Добро. Атмосферска канализација. Да? Сега, атмосферска канализација. Ако има поголем дожд, они одма се поплавуваат. И многу жители, многу граѓани на Шуто Оризари се жалат од тоа. Атмосферска канализација, па ќе правиме после базен и паркови. Атмосферска, секако. Да. Зошто? Многу е битно, зашто се тават во базентот, веќе го имаат. Па и едното и другото. Мислам, атмосферска дека е направена до некаде. Тоа треба да се доврши, најверојатно. И би базен. Има потреба од такво нешто за денешниве млади. Има потреба од базен, да. Живеам ја на моја улица, прва работа што ја направи, ја направи таа улица писта. И сега планира, на пример, пак да ја повтора, да ја работи уште еднаш, зашто тогаш не направија канализационен план, сега ќе ја рушат пак за да прават, пример, канализација и ова, она, за да ни биде, пример, подобро. Внимание, зборуваат граѓаните!